поднесени иницијативи до Советот за реконструкција на Трговскиот центар Амам, изработка на подземен катастар и отстапување простор во касарната за музички бендови. Охрид ја има најголемата и најкомплексната колекција во светот од холандскиот писател Аден Долард. Во Охрид во јануари биле издадени 52 одобренија за градба, предвидена изградба на 68 станови. Учениците од Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски дел од тридневната работилница во Костал за монтажа на мехатронички сетови. Времето утре променливо облачно со температура до 8 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.